Така е, обштествена сцена, добро утро, јас сум Александра Бубевска, а наш гостин денеска е Александар Прокопиев, писател. Добро утро. Добро утро, добро дојдовте. Вашата најнова книга е насловена 222 антиупатства за лична употреба 1978-2018 година во издание на Авант Прес, таа неодамна излезе. И е, би се рекло, еден вид ваш животен проект, бидејќи овие антиупатства ги пишувате веќе подолг период, но овде се собрани овие 222. Рецензентот ги опишува како вистински деликатес за сите читатели кои што сакаат експерименти во книжевността. Му благодарам на рецензентот, Ацо Перовски, кој на вистина е од таа една млада генерација на луѓе кои се влюбени во книгата и умеат да протолкуваат на свој начин многу длабок. Иначе, тука сум на вистина малку и по бројките овде, затоа што во насловот има доста бројки. Да. Значи, 222 да има една единственост и тоа е, не се сите антиупатства. Значи, некои од тие антиупатства не влегоа, некои се изгубени, затоа што нормално од 78, значи тоа од минатиот милениум, пишувани се на различни начини во последно време на компјутер, ама пред тоа на машина на чукање, на хартивчиња, бележници, со моливчиња или што ќе ми се најдеше на пример на некоја попатна станица. Она што ги обединува се и тоа не сакав да го расипам, значи е миговноста на создавањето. Создавани се најдолго ден и пол, значи тие подолгите, кои се, еве да кажем, месе или раскази, а најчесто се за час-два. И сакав да задржам таа непосредност, интересно е, оти се почнати кога јас бев прилично млад. Не прилично млад, е многу млад. Многу млад, да. И тоа се е кога ги гледам како хронологија на некој свој живот, а внатре има измешано жанровски се. Да, дори... тоа сакав да кажам. И раскази, и афоризми, и есеи, и досетки, се, сечавања, хаику. Да, од се што моментот ми пресионирал, или ситуацијата, не мора да биде моментот, некогаш и, и обштествена ситуација, некогаш и културна дилема, но многу често се тие импресии на мигот. И она што сега го гледам од првите, кога сум многу манифестен и жесток, и сакам да кажам дека ете, литературата треба ова, ова, она, и како сега идат, таа жестина станува многу попритаена, а не би сакал да има некоја нота на носталгија, но гледам по крај, веќе почнувам и да се секавам, значи добивате еден мемуарски тон. Интересно е што и рецензентот и другите читатели забележаа, иако се така жанровски расфрлени, сепак таа дебела книга, ова е најдебела книга до сега што сме направили, да. Колко цигла е. Има некоја единственост. Има единственост. Исто така познато е тоа вашата фасинација од литературата. Од таму веројатно и љубовта кон книжевниот експеримент, кон различните жанрови. И тука тоа го применивте. И тоа намерно, ака го оставивте како во различни жанрови, како некакви фрагменти. Да, да. Си го оставив како такви. Сашка, јас не знам, тоа може би определба, ама повеќе би рекол дека е страст. Мене воопшто уметноста, или ајде да не бидеме толку претенциозни, чинот на креација, секогаш ме возбудува. И во самата литература не сум трпел жаровски поделби, секогаш ме интересирала силината на креативна на текстот. И затоа сум читател дури ден и денес, додека луѓето се заспиваат со добри серии сега или филмови, јас најчесто се заспивам со книга. Мене книгата ми е необходна. Но од друга страна, како што знаеш, сум се занимавал и со рок музика, и театар, и сега анимирани филмови. Да. Значи, и во тимска работа, исто тој момент многу ме привлекува. Тој креативен момент кога творечките енергии почнуваат да се преплетуваат, да се судираат понекогаш, ама секогаш се изродува нешто убаво. И затоа таа љубов кон книгата
е всушно затоа што учам од неа. Секогаш книгата ме, ако е добра, ме допира, ме тера на размислување, ме враќа понекогаш да си ја читам после голема пауза. Еве сега се вратив на некои автори кои многу си ги сакам, например Селинџер, па дури се вратив и на Достоевски, на Димитар Солев, што не сум ги читал, например, две децени и повеќе. И сега ги откривам во едно ново светло, затоа што се добри автори, и тоа е некоја возбуда што мене ме храни и си ја сакам. Така е. Кога сме веќе кај добрата книга, има ли добри книги сега во Македонија? Мислам, моментално? Да. Моментално, јас имам една своја, не тоа теорија, него мала разгледба на тоа како се развива македонската литература. Токму затоа што припагав на еден бран во 50-тите години, кога автори од Драги Михайловски до Венко се изродија многу добри прозни автори и во тоа време беа навистина откритие. Противречно откритие, имаше и критики и полемики, а кој еве сега се делот, и тоа цврст делот, македонската литература. Сега исто така го чувствувам тој бран на нови литерати. И како секој бран, он носи со себе различни автори и енергии, кои затоа што се во истиот бран малку ги гледате како заеднички. Како заедничка ова, група, ајде да кажам. Јас ги читам како да не. И имам своји милениците меѓу нив. Имам и некои кои мислам дека се претерано извикани за ова кратко време. Меѓутоа, тоа сами ќе се открија. Значи, многу е важно за автор, не само за писател, за секој што се бави со уметност, да има самокритичен тон. Ако се напише некоја книга, например, и таа се... Ева, јас ќе ви кажам. Моја најнаградувана книга, иако моите награди се главно надвор, не се внатре. Мислам, не се во државата. Најнаградувана книга е овој Човечунецот. Да. Не знам на колку јазици е веќе преведен. Да. Јас сум критичен кон неа, мислам дека може подобро да ја направам. Направив и второ издание. Значи, не мислам дека успешноста треба да го храни авторот премногу. Успешноста е само дел од нешто. На крај крајшта не е ни важно да бидеш успешен, колку да бидеш позадоволен со себе како автор. Кога зборувате за наградите надвор, мене ми беше интересен податокот дека сега во последно време сте умилен писател во арапските земји, например. Да, и во арапските. И тоа исто е една игра на случај, значи книгите мои во Турција, и доживеа издание таму, и потоа еден голем арапски издавач, која не го знам, Ал Арабија, од Египет, од Кајро, ја земе и објави. Преубаво изгледа таа книга. За мене е чудо. Ја не можам да ја читам воопшто. Ама толку убаво е уредена графички, толку убаво се илустрациите во таа книга и со познавање. Например, имам еден цитат, не спомнувам од кого е, а они веднаш го препознали и го представиле Ниче во еден колаж. Тоа е убаво. Ве прашав за новата генерација писатели, бидејќи вие сте како добар дух на македонската литература. Небројни рецензии имате напишано за помлади колеги и други колеги кои што се од ваша генерација или и помлади и постари. Секогаш сте им помагале на писателите, на помладите писатели, секогаш сте имале совет за нив. Дали мислите дека така треба да се одвива е таа една книжевна смена на генерации, да речеме? Мислам дека така треба да се одвива. Ние се една соработка и меѓусобна познавање, дружење, и во таа смисла е многу важно тој културен живот да биде не групиран. Затоа што нашата литература, сега да зборуваме искрено, е мало територијално поле, а има навистина многу вредни автори. Опасноста на таква мала територија е големото групирање, како што го има во се. Значи, да не ги наречеме кланови. Так. Избегнување на клановите, 15-ти писатели, уште пред 20 години ние го формиравме Друштвото на независните. Токму заради таа една клановска
prisilnost i nasilstvo koje se vrši jedno među druge, kaj što književnite vrednosti veke ne se ni toliko važni u suštini. А македонската литература постојано произведува интересни луѓе. Еве и Медена земја, и Фолтин, и 150 има таленти кои постојано се движат. За нив најважна е слободата. Значи најважно е да не ги собираш во групации, да ги пуштиш да си творат и да си размислуваат слободно. Ако веќе сакаш да соработуваш со нив, тогаш соработувај на креативен начин. Многу ми е драго што го кажа ова. Сега имав роден ден неодамна и меѓу подароците најмногу ме изненади, морам да признам, подарокот на Гоце Смидовски. Ми донесе една преубава книга, 50 се вика, 50-тите, а му вопшто не знаев дека така ќе се појави, ќе ми даде со преубава посвета исто. Значи, ете, има многу писатели од помлади од мене кои ми се пријатели. Но не пристрасен сум. Значи пристрасен сум во пријателството, тоа е најубава може категорија во животот. Ама во однос на пишувањето се трудам да бидам непристрасен. Како кон она што јас го работам, така и кон она што го работат моите пријатели. Има ли хиперпродукција во литературата македонска? Има. Има хиперпродукција. Има хиперпродукција затоа што не само што се објавува голем број наслови, туку и авторите се во еден, по мене, неприроден ритам. Секоја година не можеш да вадиш нова книга. Не можеш секоја година да вадиш нов роман. Дури и такви безумни творци, вулкани како Балзак, му требале 2 години да формира еден роман. И ги направил сите тие негови 30 романи, ама ги направил за голем период. Да. Значи, кај нас интензивноста е и во бројката. Премногу автори има, сите сакаат да издадат книги. И во самосвесноста на тие автори, кои веднаш стануваат после првата книга писатели, а и во тоа што некојаш темпота на впишување е пребрз. Еден автор мора да си размисли. Кога ќе си ја заврши книгата прво, треба да си се врати. Да види што во таа книга фали. Кај фали. Значи, не може една книга, дури и кога е најинспиративен, да се напише во експресно време. Да. Исто така, еве, вие кажавме, преведувани сте на многу јазици, особено книгата «Човечулец». Каква е ситуацијата со преводите кај нас, бидејќи сега од преведувачите од странски јазици често пати им се забележува дека не го знаат македонскиот. Може би го знаат јазикот од кој што преведуват, но не го знаат јазикот македонски. И обратна ситуација. А нема ништо полошо ми се чини ако ви е преведена книгата многу лошо. Тоа е најважното. Во книгата е најважното да е добро преведена. Мојата среќа е што јас имам и добри издавачки куки, кај што се објавуваат моите преводи, навистина. Тоа е важно, да. Навистина меѓу најдобрите, еве да не се фалам, ама стварно е така. И што е важно, многу често, значи имам преведено и од англиски, особено во еве арапската книга е таму, немаме човек кој знае. Меѓутоа, важните преводи, например, на англиски, француски, италијански, се од луѓе кои одлично го знаат македонскиот. Вил Фирт, например, е изворенен преведувач. Тој е човек кој беше во Скопје, го запознам сега, зборува флуентно македонски. Маријанджела Пјатанджели, што преведуваше за италијанците. Да. Исто така, одлично зборува македонски. Да не зборувам за нашите преведувачи, на Мита, Субиото, Словенија, Борислав Павловски, сите тие се, Радомир Виденович, сите тие се луѓе кои го знаат добро македонскиот јазик. Голем проблем е, исто така, затоа што многу се брза да се преведат некои книги. Ако книгата е добра, ќе чека неколку години, не е важно, ќе се преведе. Тоа е сигурно. Во тоа брзање, сега ова да не се свати како критика, него како една добронамерна забелешка. Се брза и со издавачи, па се како да кажам, се уговара со издавачи кои во мал тираж и скоро не ја продаваат таа книга, а нашиот автор е преведен. Има и такви случаи. Да. Значи, многу е важен издавачот, многу е важен преведувачот и дистрибуцијата на книгите. Тоа после се гледа многу лесно по критиките. Значи, ако една книга е добро дистрибуирана,
ќе излезат критики на неа, добри, средни, лоши, не е важно. Важно таа книга ќе се види дека се чита. Ви благодарам многу што бевте гости нова утро, ќе ве викнеме пак.